Премиерот на Ирска, Лео Вараткар, престојува во официјална посета на Македонија, каде што попладнево ќе одржи средби со државниот врв. Михајло Видимлиски е пред владата и ја следи посетата, го имаме во живо вестите. Михајло, она што нам ни е познато, барем до сега, кога е во прашање ирскиот премиер, е дека тој изминатиот период беше еден од негласните поддржувачи на нашиот евроинтегративен пат. Дали тоа ќе се потврди со оваа посета? Борче, очекуваме тоа да се потврди токму и со оваа посета. Ирскиот премиер Лео Вараткар е во официјална посета на земјава пред малку овде во владата, го пречека премиерот Димитар Ковачевски. Тие во овој момент одржуваат тета-тет средба на која што, како што ги имаме информациите од владата, треба да стане збор за поддршката на Ирска во македонскиот евроинтегративен процес, но и за продлабочување на дипломатските односи помеѓу Македонија и Ирска. Од македонската делегација која што беше присутна овде пред владата, која што го пречека Вараткар, беа и министерката за одбрана, Славјанка Петровска, како и вице-премиерот за евроинтеграција Бојан Маричик, но и министерот за информатичко општество и администрација Азир Алиу. Ирска важи за еден од најголемите поддржувачи на Македонија за членството во Европската Унија низ годините наназад, предходно и во октомври, кога беше одржан во Шпанија самитот на Европската политичка заедница. Вараткар ја изрази поддршката на Македонија за членство во Унијата. Тогаш исто така порача дека за членувањето на Ирска во Европската Унија помогнало во трансформацијата на економијата, но и за зачувување на националниот идентитет на Ирска, но и кажа дека очекува Македонија да ја види што побргу како дел од европското семејство. Да ја слушнеме овде видеопораката тогаш која што ја упати Вараткар во октомври. Ireland fully supports North Macedonia's application to join the European Union. We joined the European Union 50 years ago. We were an undeveloped country, a relatively poor country by European standards. Joining the European Union helped us to protect and preserve our national identity. A lot of people at the time said that Ireland could be swallowed up by a big European Union, but that's not how the European Union works. It respects national identities and respects diversity. And I really look forward to North Macedonia joining the European family as soon as you can. Така, Борче, ова беше таа порака што беше во октомври упатена, како што кажав, тета-тет средбата Ковачевски Вараткар трае, се очекува наскоро да заврши, пошто и двајцата премиери Ковачевски Вараткар ќе имаат пресконференција, а попладнево исто така е предвидено ирскиот премиер да се сретне и со шефот на државата Стево Пендаровски. Кои ќе видат пораките упатени од пресконференцијата овде во владата, останува да видиме. Студио. Михајло Видимлиски во живо пред владата околу посетата на ирскиот премиер. Ти благодарам.